Во пожарот кој вчера избувнал во семејна куќа во Брвеница, за среќа нема повредени лица, а причината е голема материјална штета. Во гаснењето на пламените јазици интервенирале девет пожарникари со три противпожарни возила. Најпрвин приоритет ни беше луѓето да ги спасуваме, да ги евакуираме од куќата. Значи, тоа ни беше и целта. И брзавме што побргу да идеме на лице место. Отидовме и видовме дека куќата беше у пламен, имаше изгорено две соби, значи, вториот спрат. И беше фатено и кровната конструкција, значи од двете соби и кровната конструкција, но интервенирајќи од наша страна, пожарот многу брзо го ставивме под наша контрола, го локализиравме и остана тоа пожарот, значи, само со материјална штета голема. Тетовските пожарникари оваа година имаат зголемен број интервенции во споредба со претходните години, а опасноста од избувнување пожар се зголемува и со покачувањето на температурите на воздухот. Оваа година, до денешниот, заклучно со денешниот ден, имаме над 230 пожари, значи, што ни кажува дека зголемени ни се многу, значи, за 70, 80 наши интервенции од прошла година ги имаме повише. Сега не знаеме ни што ќе биде преку лето, оти се очекува, сме на прагот на влегување во летниот период, кај што и времето, значи, температуриве се дигат и очекуваме пожари да се појават повише на отворен простор, како што знаеме дека имаме секогаш пожари, но ние сме спремни. Од пожарната со апел до граѓаните да бидат максимално внимателни во насока на превенција од пожари, особено во летните месеци, одговорно да се однесуваат кога се во природа, редовно да ја проверуваат електричната инсталација во домовите и работните простории, како и на моторните возила и земјоделската механизација.